Да се изголеми поддршката за лицата со посебни потреби бараат одруженијата кои ги третираат проблемите на овие лица. Центарот за аутизам од Битола по два месеци од отворањето полека застанува на нозе, но родителите на децата кои го користат центарот велат дека и натаму останува отворена потребата од суплементи и едукативни помагала. Потребни се суплементи кои претешно се набавуваат од Америка или од другите држави, или некои други додатни помагала кои се навистина потребни за учење, за доедукација на децата, а тие се навистина скапи за да се купат за нашите стандарди. Хуманитарна акција за поддршка на Центарот за аутизам деновиве беше организирана на широк сокак. Од бизнес секторот велат дека преку ваквите акции во рамките на обштествената одговорност се зајакнува и свеста кај вработените да придонесат за заедницата. Дефинитивно им повраќуваме на другите, на другите представници од реалниот сектор да ја бидат креативни и да новинаат каков тип на акција. Не секогаш материјалниот придонес е онај најбитниот. Има многу други придонеси кои што нас, верувајте, во ова живење, каде што имаме некоја морална криза, ни се најбитни. Во изминатите 2,5 месеци во Битола за 60 лица од ранливите категории беше организирана и обука за англиски јазик, компјутерски вештини и канцелариско работење. Ке им поможе за полесно да се справуваат со проблемите кои што ги носи секојдневниот живот и покрај тоа што проектот е завршен, клубот секогаш им стои на располагање. Со овие вештини ранливите категории и граѓани полесно треба да се вклопат на пазарот на трудот.